Источниот регион го прослави 23 октомври, денот на револуционерната борба. Историчарите овој ден го поврзуваат со почетокот на организираната борба на македонскиот народ за самостојност преку создавање револуционерни кружоци, комитети и вооружени групи. На 23 октомври 1893 година, група интелектуалци се собираат во Солун и ги удираат темелите на Македонската револуционерна организација, која во текот на своето постоење неколку пати го менува името, но нејзините главни заложби ќе останат исти: национално и политичко ослободување на Македонија и ќе тежнее кон кревање на едно масовно востание за реализација на оваа цел. Како основачи на Македонската револуционерна организација се споменуваат Андон Димитров, Христо Татарчев, Петар Поп-Арсов, Иван Хаџиниколов, Даме Груев и Христо Батанџиев. Една година по формирањето на МРО, во 1894 година, Даме Груев нејзините заложби и идеи ги шири и меѓу штипјани. Заедно со Гоце Делчев, како учители во Штипско Ново Село, го формираат еден од најсилните револуционерни кружоци во овој дел на Македонија.